Вчера, ден петок, 24 април 2020 година, шестчлена екипа на Планинарски спортски клуб Голок од Делчево, нормално водени од препораките на Министерството за здравство, направивме една планинарска маршрута по подолго време, така што оваа планинарска маршрута беше за посета на интересните травотривишки кукуљи, кои што се сепак многу малку познати, како и Добрана Лошана. Така што почетна точка ни беше местноста Ружини Црешни, кој што се наоѓа на 670 метри надморска височина. Тоа е над самото село Травотивиште, на пат од Травотивиште Разловци. Потоа продолживме кон Травотивишките кукуљи, кои што се наоѓаат на 800 метри надморска височина, и потоа кон Брана Лошана на 820 метри надморска височина, кој што се наоѓа меѓу двете планини Голак и Обозна. Потоа продолживме над самата Брана Лошана, тоа е по Јанчарски рит, 936 метри надморска височина, и направивме една кружна патека, односно се вративме по течението на река Лошана и повторно, значи, дојдовме до местноста Ружини Црешни, 670 метри надморска височина. Сакам да кажам дека ова е многу интересна, но сепак многу малку позната планинарска патека, бидејќи травотивишките кукуљи се исто така еден интересен феномен. Постојат и истевнички кукуљи, за да не дојде до забуна меѓу овие два локалитети, така што ја препорачувам за сите, и почетници, и искусни планинари, и сите љубеници кои што сакаат да рекреираат и да планираат. Вкупната должина беше од 11 километри.